Еве денеска имавме една убава прилика да бидеме домаќини на американската амбасадорка во нашата држава и во насока на добрите релации што ги имаме со Соединените американски држави и ние како универзитет со американската амбасада во Република Северна Македонија, остваривме средба со неа во насока на подобро нејзино запознавање со она што е универзитетот, што представува универзитетот, каква е структурата на универзитетот, какви кадри продуцира универзитетот, кои области на образованието и науката се застапени на овој универзитет. И таа искажа многу големо интересирање во поглед на тоа што работиме, како работиме, какви се нашите идни планови во делот на развојот, и мислам дека доби една добра слика за тоа што представува универзитетот Гоце Делчев во Штип, дека тоа е една модерна установа, компетитивна установа со добри, да кажеме, можности за развој и секако во одредни полиња на инженерството, на проблемите кои се присутни во животната средина. Така да мислам дека една убава средба во поглед на тоа да ги зацврстиме нашите релации со Соединените американски држави, со амбасадата на Соединените американски држави во Република Северна Македонија. Таа ќе одржи на предавање на правен факултет, пред студенти на правен факултет и пред студентите од економски факултет, и мислам дека ќе биде исто така добра прилика да и представи некои видувања за нашите студенти, какви се можностите за соработка, за студирање, за напредок, за образование и така. Мислам дека прав погодок е во моментот.